Као сте чипери и добре дојдовте во нешто што одамна го немаме посетено. Во нешто што веќе го прочитавте на наслов. Джипери, добре дојдовте во... Ја гледате оваа иконка тука? Доста беше од Алфи, доста беше од Бети. Джипери, ова е целосната верзија на Hello Neighbor. Оу. Джипери, добре дојдовте во целосната верзија на Hello Neighbor. Вау, има цело мени, ентер. Не знам, прв пат ја палам играта. Значи, прв пат ја палам, ништо не знам зиграва. Акт 1. Шо се ја со приказна? Оу. Имаме некоје момче што трча? И некоја топка? На земја? Здраво, детенце! Кој што... Оу, ја шутна топката. Оу! Јас сум детето! Окей? Брзо трча, бога ми за дете. Симинг. Мислиш мисинг? Од мисинг пишале симинг, окей? Што треба да шутирам топката или топка ваке бега од мене? Јау, топка! Ова ми се свиѓа. Топка е погу... Ау, абе, футбол е рипл. Аха! Некоја жена викна? Да, дефинитивно. Јоу! Ете го соседот. И го виде детето. Дете, што правиш? Дете, зашто идеш кај соседот? Не. Немој нешто му направиш на детенцево. О, не ми се допаѓа ова. Леле, колку е добро направено. За... Шо, ова е жената си ја затвора или што е работата? Не ме виде, нели? О, ме виде! Ме фати! Сај мене ме затвори! На плава маса. Не. Окей. Оу! Што? Како сум тука? Не сваќам... Нели ме затвори соседов? Како сум сега тука? Окей, сега си почнувам на стандардна соседска игра. Каде што треба го најдеме клучот. Значи, треба да одиме во онаа соба од дека. А тука имаме веќе лифт кој може да не... А, не! Соседче, хе-хеј! Ми фалеше, ме, брат! Ми фалеше повторно да се најдеме со оваа музика да не бркаш. Леле, од кога неам играм, играва джипери. Добро, извини. Знаеш што фали да го заглавам, као што секојаш го заглавувам? Ама се надеваме дека сега не е алфа, не е бета, дека тоа е поправено, дека нема го заглавиме. Мада, јас сум познат како заглавувачот на соседот. Не како джипи, како заглавувачот на соседот. Оки. Што е ова? Тука се пали? Кај иде кабелот, бе, брат? Видов кај иде у друга врата, ама у таа врата па има... Е, неа. Во таа врата има... друг клуч. О, не. Ој се смее? Јоу, соседче. Соседче, аха. Окей. Пак може да се криеме под кревет, предпоставам, да. Леле, осекем ке не фати. Вака, да ја провериме дали може да најдеме нешто што ќе ни помогне. Леле, ама е ниско детенце, треба скокам за да видам. А, флешлайт. А, не да... Джипери, имаме флешлайт. Шо е ова? Не, брат. Ој, не сме нормални, како се сокривме у последен момент? Со мене флешлето, да. Што се случува и зашто нонстоп се враќа назад? Да, пак го заглавивме, само што сеќе не фати кога излеземе. Ајде. Ми фрли пица у фаца, бе. Не! Окей, добро, извини. Окей, ќе се потрудиме по-добро да... Да го најдеме клучот. Оки, мора да почнеме да влагаме во други соби, да бараме алати, како да влеземе. Дам, бркај, ја ќе си влезам тука поштено. И сега поштено ќе си влез... А не, добро, поштено. Поштено ќе си влез... Аааа, бегај! Поп, влаг, зашо?
Малце да не касниш, брат. Малце да не стиснав на фрижидер. На плакарот, ама не ќе ше да влезе. Кул. Шо има тука паста за заби и четка. И... не. Йоу. Што е ова? И зашто сме тука? Не. Што? Што? Што се... Што се дешава? Океј, тоа мора да е нешто дел од приказната. Јоу, некој да открие приказната на играта нема да биде лоша. Бидејќи нешто му се случило на овој сосед што е ваков и како и да е. Нова, можам да се качам? Зашто е ова тука? Секунда. Малце се тешки контроли, ве, на играва. Особено кога Хело не брке те брка, пријател. Ама сега ништо не правам. Дечко, надвор од куќа сум ти, зашто ме фаќа? Добре, пакетот барем стои. Океј. Сега кач тука, аха. Можам сега новие? Можам или не? Хей! Може, се стои на нив. Дали вака треба? Океј. Кач. До кај треба кач? Оу. Вака? Не. Малце брат да не... Па сакам да се качам на кров. Можам да се качам на кров или не можам? Може уште едно? Добро. Стој. На кров сме. Е, сега да... Чеки. Сега да можам на оној да се качам. Ќе биде феноменална. Јас сум нинджа. Ама имам еден проблем. Што ако се качам тука? Океј. И сега као да влезам внатре? Ќе влеземе на вториот кат на кој никогаш не влеговме, само да имавме нешто со што ќе го скршиме стаклото. Hello neighbor! Абе дај пушти нешто доле да ти го скршам стаклото. Чекај. Океј. Тоа е лошо. Ми треба било што. Ај со косалицава, брат, ке влезам горе, нема проблем, мислам. Не, тоа дефинитивно не требаше така да биде. Ој, заспа да спие. Крчи. Hello neighbor, сум сакал толку да крчи во претходни верзии, никош не заспавал, сеа заспа. Ако бе, нека спие. Хеј! Сега ќе ја разбудиме, кога ќе му скршиме прозор. Хеј! Океј, горе сме. Не се деси тоа, нели? Мислам, знаеш што? Ако сакаш да ме тролаш, кажи ми. Ама си јас си земав пакет. Ај вака. Ај сеа не се скрши. Фала Богу. Во куќата сме! Не, те молам, остај ме на мира. Што е ова? Што? Не знам што направив, нешто направив, врска немам што направив, джипери, ама нешто направив. Кул. Океј. Ова може да се отвори, не. Имаме тука скалички? Имаме косалица. Чекај малце, што? Абе, брат, вози. Зашто направиле косалицава да вози? Океј, ми треба да го скршиш она, или да го мавнеш. Не да ми ја искосиш фацата, ова да го удриш. Јеј! Тоа е лошо! Здраво, брат! Здраво! Ха-ха! Јо, Леброн Джеймс, колко отгоре? Сега го имаме отворено од зидот догоре. И сега ке... влагаме горе. Само да не... Леле, зашто фрлаш млеко кон мене? Што сум ти сгрешил да ми фрлаш млеко, брат? Зашто млеко? Дај да одам горе. Одлично. Е, сеа.
Добро, што се прави? Што направи ова што го удрив? Ја отвори вратова. Што направи? Океј, ништо. Аха. А сега ако исклучам струјата? Нема везе. Тоест, не знам што, да, ја упали. Зашто кога исклучив струјата ова не се симна доле? Мислам, би правил скали до горе, ама никош нема да се качам до тоа горе, местото. Кул. Зашто вентилаторот... Дали ради струјата? Ај вака. Ај. Отвори ја врата пак, одлично. И дај струјата сега да ја пуштам. Некако, магично. Од надвор што беше. Вака се пушта? Или така се гаси? Сега ќе видиме. Што се случува со ова? Не, дефинитивно не работи. Кул. Чекај малце, што? Леле, дали сликава падна... Како е? Джипери, не знам како, не сакајки, ја бутнавме сликава и позади има скршен зид. Па здраво бе, пријател? А што е ова? Дали е тоа за... Зашто беше тоа? За ова да дува? Ајде, дувај. Што ќе се случи сега? Што ќе се случи сега? Ќе полета ова што ќе направи? Нема везе. Океј, имаме соба. Ова е заклучен. Може да отклучам? Не. Што имаме друго во оваа соба? Имаме уште еден клуч. Ова ми изгледа на клуч од кола. Оу, гледајте! Колата е горе и под неа клуч. Куќа, за куќата го нема. И за гаража е тоа. Океј, друго нешто има тука? Има скейтборд. Океј. Не знам што е со дувалово тука, ама знам едно нешто, идам во багажот на колата. Дали е... Кај беше... Момент. Клучов нема ми треба од колата, така мрш. Ако се сеќавам убаво, дали имаше за магнет зимање од тука? Дали имаше за... Секунда? Шо има таму? Нешто има. Не, можеш еден бокс? Фала многу, што е тоа? И дали можам да го земам? Не, шо можам... О! Кроубар. Чеки. Кроубар. Што ќе правам со кроубаров? Овде нешто да не можам да правам, не. Што ќе правам со кроубаров? Што можам да правам? Стој. Да се качам тука да нема уште нешто. А ни треба тоа таму. Ни треба тоа таму као да влеземе во ова. Треба вратата да отвориме. Чекај, можам... А она можам да го земам? Е, па здраво бе, пријател! Ова да не за клучеви нешто така отварање. Да, случајно, не викам не. За брави отварања да не ова. Не клучеви, брави, нема везе. What the f... Браво, ме направи со млеко цел. А можеш да го отвори... Па тоа е тоа бе, пријател. Па тоа е... Здраво, ова ми требаше. Океј, сега мислам дека доминираме. Сега доминираме. Фати, никам да ме фати. Океј. Што да правиме со ова? Има нешто што треба се прави на ова, не знам. Не. А, здраво! Океј, ме фати. Знам зашто е ова. За овдека, така? Чеки. Не сум нормален, джипер. Океј. Аха. Кај е клучот? Ај тргни ја столица. Не можам да земам. Добро. О, еве го клучот, нема везе. Не, браво. Е па чао, магнет не ни требаш и джипери го имаме клучот. Ни ова не ни треба. Ако сакаш да го скршиш прозорот, брат, фала многу. What? Уј, ама кај ме летна бе, брат, нема везе. Джипери, го имаме црвениот клуч. Црвениот клуч. Цак!
What the f... Kajde me? Yo! Yo! A? Što je so... Uj! Što je so... Mašina za perenje? A se osjećam ko Alisa vo zemljata na čudata, najseriozno. Što? I zašto ima na ruski televizija? Ova možem da go... Aha. Koji... What the f... Džiperi, što? Što je s ova? Bu! Dobro. Ovde? A, zdravo. Ajde. Ja ne znam kaj didam. Ja ne znam kaj didam. Ok, sada samo što svrte v kruk. Ja ne znam kaj didam. Što je so... Što je so mestova? Što je so me... Što je so mestova i zašto vrtam krugovi? I zašto ima pak sveki? Za... Au ne. Au ne. A se ježam. Zdravo. Okej, nešto puknalo tuga. Što ne treba. A može ova da go trgnem? Što se slu... Oh! Okej, gi iskršiv me site cigli. A... Što stana so Hello Neighbor, brat? Od ubava, svetla, zemlja so sosed, se stana strašni podrumi i to nenormalno strašni. Yo. Zašto ima kao lažni... Demek lažno si nadvor ima nešto so sliki. Ne svakam. Ne... Ne, okej, to je veke nešto zapaljeno. A, prijatel, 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 prijatel! Da li od početok treba? Bravo. Nois, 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 nois. Sjake me brkaj vo podrumov? Taka, taka, taka. Vo podrumov što je strašen. A ova vrata tuka? Ne može, okej. Во подрумов, во подрумов, во подрумов, во подрумов, што е многу страшен, многу страшен, многу страшен, многу страшен, многу страшен, идам, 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 не треба тука, идам, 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 и... И... Као да го поминам? Као да го... Ау, на камера ме виде. Пекај, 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 отвори, отвори, а-та-та-та-та! Ja ne znam kao da go pominam. Ne vjerujem deka može me nekako da go... Pobedi me, bideki non stop ke ne fakja. Ova može nekem da go dopram, pošto ke me sprži. Što... Sekunda malce. Ona što je što sveti od on deka? Ova što je? Ova ke ja otvori... Čekaj, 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 sekunda, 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 sekunda. Kako da dojdam do ona? Kako da dojdem do ona? Sega, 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 sega. Ne, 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 na kamera me fati. Tuka beše Hello Neighbor, odkadaš, kaj ti treba? Okej, se vrtam. Aaaa, ne, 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 brat, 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 brat. Deki ti dam čokola... Ama me... Oficijalno potvrdeno Hello Neighbor neki je čokolada. Okej, nazad na početokot, ne li? Skačeme tuga kada što izgleda deka je prozor. I mjesto da prodolžime odmah tamo, zašto ne go puštime ova? Dobra. Што... што направивме сега со тоа? А, каде сме? Окей, окей, еве сме назад, окей, еве сме назад. Ова е местото истото, ја. Што направивме со тоа? Дали нешто сменивме? Што... А, како да влезам во оваа просторија кај што е ова? За да го стиснам. Како да влезам... Зашто... Од тука не може да се... Како да влезам?
Аха, ова е врата што може да се отвори, така? Дали треба да изгаснам струјата? За да можем... За да тоа не трепка или не знам што? Ама сега глеј, остај ти камери што имаш. Остај ме на мира, те молам, бидејќи ќе ти изгаснам струја. Да, сега нема струја ништо, ама буквално ништо. Буквално ништо нема струја. Што значи дека не можам ни вратата да отворам. Ама па има... Има други врати. Не. А, окей. Пријател, остај ме на мира. Фала многу. Ама сега па и камерите не ти работат. А флешлайт негде има во просториве, бидејќи стварно не гледам ништо. Ова што е тука што свети? Флешлайт. Па дојди... Ама сега како ова... Како да пројдам таму? Како да пројдам таму? Може преку други врати да се пројде? Ама нема шанси, пријателов! Ставал на секаде стапици, нема шанси сега. Брат, као, не сум ни почнал, глеј, сегде го има. Абе, мани ми се! Джипери, ова е невозможно. Седур, овој пријателов не се тргнеот тука, е невозможно. Да, бе, да, ја така, да, ќе победам нека, да, сигурно. Ај пак појави се таму. Ај, не ми давај да излезам од тука, не можеш. Ај, тука си? Кај си? Браво, многу си паметен, брат. Како да... Види бе, брат! Джипери, не, као нема шанси. Као најсериозно нема шанси. Еден саат веќе... Пробувам да го поминам ова и не можам, бидејќи дечко, ова е на сите страни, стапици, 300 чуда, не знам што. Ако сакаш да ме пуштиш да победам, брат! Не може! Веќе не е интересно! Окей, сваќам, да, те фатил неколку пати, станува се појак и појак, бидејќи става стапици, знае кај идеш. Ама, добро, ако сакаш да ме пуштиш... Да излезам од собава, нели? Да излезам од собава. Дали му ја затвори вратата? Сега ќе додам дека. Ама не можам да тефам вака. Значи престани, брат, престани! Не, остај ме! Ме нервираш, леле, ме иритираш. Леле, те мразам да цркнеш од тоа, да судавиш у пицата у се што ми ставаш. Дај бе, остај ме, леле, човече! Значи, ти се молам. Ке пукнам, ке експлодирам, ако уште... Напрај кругче тука и сеа трчај, затвори му врата, затвори му! Не! Джипери не можам, еден саат пробувам у подрумов да се снајдам, не можам, овој се повеќе стапици става, не можам да дишам. Мани се бе брат, мани се од тука! Дум, не си веќе ни страшен, веќе си ме нервира. Леле човече, абе не ти се досади? Влегов, не можам ни да се скријам од пријателов. Ај вака, ај ки се скријеме во тој плакат од глуп, што е тука стаен. Најверојатно е стаен, пошто виделе колко е тешко да се помине, ајде, кај си. Дој са, се кријам, бак ме ваќа! Пиле, глеј, тука сум, ајде, дзе, ки излезеш? Ке. Ај, треси се цела слика се, ајде, експлодирај, туц. Остај ме, леле, стапиц има сегде. Остај ме, те молам, остај ме. Тука не може да се помине, не може од тука сиде. Мора друго место, не знам од каде, која не мислам ја на местото, мислам овој дали ќе ме фати или не. Тука ли? НЕ МОЖЕ СЕГДЕ ДА БИДЕШ МЕ БРАТ! Леле брат, да икнеш, да пукнеш, да... Леле, сека... И знаеш што? Кој ќе те види? Да пов... Не. Шанс! Нема шанси, не ти, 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 не ти,
Джиперике, завршиме ова во друго видео. Поздрав.